Ја слушате програмата Низ Светото Писмо. Настаните кои се опишани во книгата Излез се продолжение на оние за кои читаме во Создавање. Некој многу добро ја опишал оваа книга со зборовите: во книгата Излез ништо не е започнато ниту завршено. Таа е само продолжение на нешто што е веќе почнато и треба да заврши. Всушност, помеѓу настаните опишани во Создавање и Излез поминале околу 3,5 векови. Сетете се дека во Создавање 15:13 Бог му рече на Авраам дека неговите потомци ќе поминат 400 години во Египет. Во Излез 12:40 пишува дека поминаат 430 години. Некои критичари на Библијата го користат тој стих за да изјават дека Библијата кажува две различни нешта. Но ако свртите во Галатјаните 3:16 и 17, ќе сватите за што станува збор. Времето помеѓу повикот на Авраам и излегувањето на израелците од Египет беше 430 години. Но времето помеѓу разговорот во кој Бог му кажа дека неговите потомци ќе излезат од Египет и кога тоа навистина се случи, беше точно 400 години. Тука сакам да додадам уште нешто поврзано со хронологијата на патриархалниот период. Навистина е тешко да се постави точен датум кога се случиле овие настани. Во тоа време луѓето не користеле календари како денешните и затоа авторот на овие книги, Мојсей, не ни дава точна информација за датумот на настаните. Затоа, мислам дека не треба да инсистираме на одредени датуми поврзани со важните настани од овие книги, бидејќи не можеме да знаеме со сигурност. Книгата Излез започнува со сцена во која израелците се поробени во Египет. Тоа е запишано уште во првата глава. Поминаа 3,5 векови од последниот настан кој е запишан во книгата Создавање. Авторот ни дава до знаење дека кога се преселија во Египет, потомците на Јаков беа само 70 души, а во времето кога се случија настаните запишани во оваа книга, тие беа над 2 милиони луѓе. Доктор Мелвин Грув Кайл, еден од најпознатите египтолози на минатиот век, кој работеше како уредник за National Geographic, има кажано дека според неговите пресметки во тоа време во Египет живееле 2 милиона и 100.000 израелци. Бог му вети на Авраам дека ќе го зголеми неговото потомство. Како што можете да забележите, тој остана верен на своето ветување и го исполни. Мислам дека толкувањето на книгата Излез ќе биде многу полесно ако ги имаме на ум изборовите запишани во Создавање 46, 2 и 3. Тој текст ни дава важни информации за позадината на настаните. Слушнете што пишува таму. И му рече Бог на Израел ноќе во видение: Јакове, Јакове. А тој одговори: Еве ме. Тогаш тој му рече: Јас сум Бог, Бог на твојот татко. Не плаши се да слезеш во Египет, бидејќи таму ќе направам од тебе голем народ. Уште на самиот почеток од книгата Излез читаме дека Бог го исполни своето ветување. Во Египет живееја најмалку 2 милиони и 100.000 израелци. Може би имало и повеќе од тоа, но сигурно немало помалку. Некои историчари сметаат дека израелците беа околу 5 милиони на број кога излегоа од Египет. Но мислам дека точната бројка и не е толку важна. Тоа што е важно е дека тие навистина станаа голем народ и се соочија со многу тешки околности од кои Бог ќе ги избави. Покрај Господ, главниот лик во книгата Излез е Мојсей, човекот кој го напиша петокнижието, односно книгите Создавање, Излез, Левитска, Броеви и Второзаконие. Првите 5 книги од Библијата се нарекуваат петокнижие. Познати се и под името Мојсеев систем или Мојсеев закон. Може би сте слушнале за тоа, но денес има многу критичари кои тврдат дека овие книги биле напишани од повеќе автори. Нема да навлегувам во таа дебата, но ќе го кажам мојот личен став. А тоа е дека Мојсей ги напишал првите 5 книги од Библијата. И мислам дека има доволно докази врз кои можеме да ја засноваме оваа изјава. Во книгата Излез, животот на Мојсей е подетално обработен отколку во која било друга книга од Библијата. Неговиот живот е поделен на 3 40 годишни периоди. Првите 40 години Мојсей ги мина во палатата на фараонот во Египет. Вторите 40 во пустината во Мидијан, а третите 40 во пустината како водач на Израел.
За овие 3 периоди ќе размислуваме подетално кога ќе дојдеме до тие делови од Библијата. За сега, сакав само да ви најавам кои се дел од главните теми во книгата Излез. Имајќи го сето ова на ум, мислам дека е време да видиме во каква состојба се наоѓаа израелците додека беа поробени во Египет. Израелците во Египет. Ќе ги прочитам првите 6 стихови од Излез глава 1. А овие се имињата на синовите Израелови, кои дојдоа во Египет со Јаков. Секој со своето семејство дојде. Рувим, Симеон, Леви и Јуда, Исахар, Завулон и Венјамин, Дан и Нефталим, Гад и Асир. И сите кои произлегоа од Јаков беа 70 души, а Јосиф пак беше во Египет. Потоа умре Јосиф и сите браќа негови и сиот нивни род. Овие стихови се на некој начин опис на тоа што се случи во тие 3,5 векови. Забележете како првиот стих од оваа книга започнува со сврзникот А. Во некои преводи, наместо А, се користи сврзникот И. Причината за ова е бидејќи книгата Излез е продолжение на книгата Создавање. Тоа значи дека авторот на двата текста, за кој рековме дека е Мојсей, ги гледал како една иста приказна која продолжува. Сврзникот А или И, во зависност од тоа кој превод го читате, е на некој начин мост помеѓу првите 2 книги од Стариот Завет. Тоа е навистина прекрасно и ни дава добра перспектива за тоа како треба да му пристапиме на текстот кој го читаме. Забележете дека потомците на Авраам беа само 70 души кога отидоа во Египет. По некое време умреа Јосиф, неговите браќа и нивниот род, односно нивната генерација. Книгата Создавање завршува со смртта на Јосиф, а книгата Излез започнува со извештај за смртта на Јосиф и неговите браќа. Што се случи потоа? А синовите израелски се народија и се намножија, станаа многу, и се засилија многу, така што земјата се наполни со нив. Сетете се на стихот кој го прочитав претходно. Во Создавање глава 46, Бог му вети на Јаков дека неговото потомство ќе се зголеми и тие ќе станат голем народ додека се наоѓаат во Египет. Потоа се случи една значајна промена. Стих 8. Тогаш во Египет се зацари нов цар, кој не знаеше за Јосиф. Новиот фараон не знаеше за Јосиф и за тоа што тој го направи за Египет. Доктор Кайл е еден од историчарите и археолозите кои имаа големо познавање од историјата на Египет. Тој има изјавено дека токму во овој период од историјата на Египет се случиле некои промени поради кои почнала да владее нова династија. До тој момент владееле фараони со бедуинско потекло и во одредена смисла биле поврзани со израелците. Можеби тоа е една од причините зошто години претходно фараонот сакаше да го има Јосиф за близок соработник. Во периодот кој опишан во овие стихови, се случиле некои промени и на тронот се вратиле египтјаните. Новиот фараон не беше запознаен со животот на Јосиф и затоа не чувствуваше одговорност да се однесува добро кон неговите потомци. Тие не само што нема да имаат привилегирана положба, туку ќе бидат и угнетувани. Честопати сум се прашувал зошто некои од организациите кои ги досегнуваат децата со Евангелието не го користат овој стих како аргумент со кој ќе им покажат на возрастните колку е важно да им се донесе радосната вест на децата. Сите ние имаме одговорност да го пренесеме Божиот збор на новите генерации, бидејќи во спротивно, следните генерации може да пораснат без да го познаваат Бог. Пред неколку години зборував со еден човек во врска со рекламирањето на брендот Кока-Кола и мислам дека тоа што ми го кажа добро ја илустрира поентата што сакам да ја пренесам. Додека бев во Тексас, во еден мал град видов 13 реклами за Кока-Кола и тоа на релативно мал простор. Му реков, претеруваат со нивните реклами. Тој ми одговори, не се согласувам. Кога последен пат виде лименка од Air Buckle кафе? Одговорив, знам дека тоа кафе беше популарно, но многу одамна. Соговорникот рече, токму така. Причината зошто веќе не е популарно е бидејќи сопствениците сметаа дека нема потреба да го рекламираат. Неодамна разговарав со ќерка ми и мојот зет и навистина бев изненаден што не знаеја за оној период од американската историја кој е наречен период на големата депресија. Не знам зошто, но претпоставував дека тој дел од историјата ќе им биде познат.
По разговор им кажав дека на луѓето им било многу тешко за време на големата депресија, а тие ме прашаа што е тоа? Тие се нова генерација и во многу аспекти не се свесни ни што минале нивните предци. А причината е едноставна. Не сме им кажале. Истото важи и за духовните вистини и Божиот збор. Секогаш постои нова генерација, на која не и се познати делата на Господ, и затоа има потреба да ги поучуваме. Во Египет дојде нова генерација, која не беше свесна за Јосиф и неговиот придонес. Порано беше херој на народот, а сега никој не го почитуваше. Слушнете што им кажа новиот фараон на египтјаните. Ке ги прочитам стиховите 9 и 10. И му рече на својот народ: Еве, народот на синовите израелски е многу броен и посилен од нас. Па ајде да ги надмудриме, за да не се размножуваат. И ако настане војна, да не се здружат со непријателите наши и да удрат на нас, па да си отидат од нашата земја. Израелците се посилни и побројни од нас. Затоа треба да видиме како да ги надитриме. Во поголемиот дел преводи се користи зборот надмудриме, но мислам дека тука не станува збор за мудрост, туку за итрина и лукавство. Фараонот се плашеше дека израелците ќе ја освојат земјата и ќе го поразат народот на Египет. Фараонот требаше да биде загрижен, но можеше да ги пушти израелците да си одат и така проблемот ќе беше решен. Наместо тоа, тој направи план како да ги пороби и да му станат слуги. Стих 11. И поставија над нив надзорници над работите за да ги мачат со тешка работа. И тие му ги изградија на фараонот Питом и Рамзес, градови складишта. Овој стих ни открива дека работата на израелците беше тешка, но исто така има и многу работа. Некои историчари сметаат дека покрај другото, израелците ги граделе и пирамидите во Египет. Лично сметам дека пирамидите постоеле уште пред израелците да стигнат во Египет, но во секој случај изградиле градови за фараонот Рамзес. Мојот професор на факултет, доктор Кайл, кога го спомнав предходно, еден ден на час ни донесе тули од градот на Рамзес. Навистина беше интересно да се видат тулите со кои израелците граделе во Египет. Стих 12. Но колку повеќе ги мачеа, толку повеќе се множеа и се засилуваа, така што египтјаните започнаа да се плашат од синовите на Израел. Како што забележувате, израелците се наоѓаа во навистина тешки околности. Но Бог му кажа на Авраам дека токму тоа и ќе се случи. Во глава 15 од книгата Создавање, Бог му рече на Авраам: Знај дека потомците твои ќе бидат придојдени во туѓа земја, ќе робуваат и ќе ги мачат 400 години. Со тоа Бог на Авраам му откри 3 нешта во врска со неговите потомци. Прво, ќе бидат придојдени во туѓа земја. Второ, ќе бидат робови во таа земја. И трето, ќе бидат мачени 400 години. Од стиховите кои ги прочитавме и од оние кои ќе ги прочитаме, дознаваме дека се исполнија трите нешта. Авторот вели дека колку повеќе беа угнетувани, толку повеќе се размножуваа и стануваа посилни. Затоа египтјаните ги угнетуваа синовите на Израел со жестокост и им го загорчуваа животот со тешки работи, со кал и со правење тули, и со разни полски работи, и со секаква друга работа. Ги измачуваа немилосредно. Поинаку кажано, египтјаните не само што ги поробија, туку и ги угнетуваа. Освен тоа, царот египетски им заповеда на еврејските бабици, од кои на едната и беше името Шифра, а на другата Пуа. Да застанеме малку овде. Значењето на имињата на овие две жени е навистина интересно. Шифра значи убавина, а Пуа значи слава. Слава и убавина. Очигледно е дека двете жени ја уживаа довербата на фараонот. Затоа тој ги постави на важна позиција во царството и им даде одговорност да се грижат за породувањето на израелките. Главната задача на бабиците беше да им помогнат на жените нивниот пораѓај да биде успешен и да помогнат ако има некакви компликации. Но фараонот имаше поинаква идеја, која всушност беше дел од планот да се угнети и потисне израелскиот народ. Слушнете ја заповедта што им ја даде на бабиците. Стих 16. И им рече: Кога ќе бабувате кај еврејките и при породувањето, ако видите дека е машко, убијте го, а ако биде женско, нека живее.
Многу е јасно што се случува тука. Ова е уште еден обид на сатаната да го уништи народот од кој треба да дојде Господ Исус Христос. Ако ја читате целата Библија, покрај другото ќе сватите дека оваа идеја се провлекува низ сите книги од писмото. Неретко се случуваше сатаната да се обиде да го уништи израелскиот народ, бидејќи знаеше дека со тоа ќе го спречи доаѓањето на Месијата. Се разбира, сите негови обиди беа безуспешни. Предпоставувам забележувате, но антисемитизмот е доста расширен и низ денешниот свет. Изгледа дека тоа зло, сатанско по природа, не може да се искорени. Токму затоа ниту едно Божие дете, ниту еден христијанин не треба да има удел во антисемитизмот. Не велам дека треба да го поддржуваме Израел во се што прави, но исто така не треба да ги мразиме евреите само поради нивната етичка припазност. Знам, некој ќе рече, но во средниот век црквата била вклучена во антисемитизам. Свесен сум за тоа, но исто така сум свесен и дека во тој период црквата правела и многу други гревови. Не само што не го практикувала, туку и не го познавала Божиот збор. Јас лично сум убеден дека не може некој да го проучува Божиот збор и да има антисемитски чувства или склоности. Идејата за антисемитизмот е сатанска. Забележете како интервенираше Бог. Стих 17. Но бабиците се плашеа од Бога и не правеа така како што им заповеда египетскиот цар, туку ги оставаа машките деца живи. Бабиците беа доволно храбри да му се спротистават на фараонот со цел да му бидат послушни на Бог. Тие знаеја дека таа одлука може многу да ги чини, но исто така беа свесни дека е подобро да му бидат послушни на Бог отколку на човек. А египетскиот цар ги повика бабиците и им рече: "Зошто правите така и ги оставате машките деца во живот?" А бабиците му одговорија на фараонот: "Еврејките не се како египетските жени, зашто тие се јаки и пред да дојде бабицата веќе родиле." Бог беше добар кон бабиците и народот се множеше и многу се засилуваше. Со други зборови, идејата да се убијат сите машки израелски деца не се одвиваше според планот. Иако водачот на нацијата го сакаше тоа, Бог не дозволи тоа да се случи. Верувајте ми, има многу нешта кои водачите на нашиот народ сакаат да ги направат, но Бог на чудесен начин ги спречува. Стих 21. И бидејќи бабиците се плашеа од Бога, Бог ги умножи нивните семејства. Бабиците кои беа одговорни за пораѓањето на израелските жени се плашеа од Бог. Тие имаа стравопочит од Него. Бог ги исползува за да го умножи својот народ. Стих 22. Тогаш фараонот му заповеда на целиот свој народ велејки: "Секое машко кое ќе се роди кај евреите, фрлајте го в река. Само женските деца оставајте ги во живот." Планот на фараонот беше да ги ослаби израелците како народ. Прашањето е: ќе успее ли во тоа? Уште сега можеме да кажеме дека неговиот план беше безуспешен. Следниот пат ќе размислуваме за раѓањето на Мојсей, кого Бог ќе го подигне за да ги ослободи израелците од робството во Египет. Една од главните теми во оваа книга е ослободувањето. Од денешна перспектива, за нас тоа треба да биде потсетување дека Бог не ослободи од гревот, светот, телото и ѓаволот. До следната наша средба, Бог нека ве благослови. Слушнавте емисија од програмата Низ Светото Писмо. Можете да не слушате и преку мобилна апликација на нашиот YouTube канал и на сите познати подкаст платформи, како што се Google, Apple и Spotify. Ако ви се допаѓаат нашите програми, споделете ги и препорачајте ги на вашите пријатели. Бидете слободни да оставите свој коментар или да ни пишете на нашата имейл адреса nizsvetopismo@gmail.com. Следете ги нашите страни Низ Светото Писмо Македонија на Facebook и Instagram. Емисиите од оваа серија можете да ги најдете и на нашата веб страна ttb.twr.org.